Каменоломот во Велес повторно е во погон, но овој пат легално, со сите потребни документи. Фабриката која крши камења за да произведе вар, неодамна ја доби необходната А интегрирана еколошка дозвола. И наместо работите сега додатна подобро, ништо не се менува кога е во прашање заштитата на животната средина. Облаци од прашина повторно се издигнуваат и завршуваат во дворовите и куќите на соседите. Не стивнуваат ниту силните детонации од ненајавените минирања. Имаше пред една недела од прилика 10 дена повторно едно минирање во нивни стил, пријавено и во полиција, ништо не е превземано, значи практиката продолжува исто. Минирањата можат скапо да ги чинат велешани. Во близина на каменоломот се наоѓа филтерната станица од каде што Велес се напојува со вода за пиење. Откако каменоломот доби дозвола, општината не е надлежна за нејзина контрола. Општинскиот инспектор за животна средина е загрижен за безбедноста на филтерната станица за вода. Посебно да се внимава на минирањето заради тоа што фабриката за преработка на вода, со која што цел град се снабдува со вода за пиење, се наоѓа практично во соседството, во најнепосредна близина на инсталацијата. Ова е и една од забелешките кои општината ги даде на јавната расправа кога каменоломот со кој стопанисува скопската фирма Технопавер бараше еколошка дозвола. Но Министерството за животна средина не прифатило ниту една од нив. За екологистот Ненад Коцич, целата работа е сомнителна од институциите премолчаа 6-месечна работа на диво на оваа фабрика. И наместо санкција, каменоломот од државата доби дозвола, вели тој. Не знам зашто на кои стандарди им ја доделија а интегрираната дозвола, затоа што се што ние го дадовме како наша забелешка во однос на предложената студија и дозволата која што ја бара, не беше нити спроведено, нити имплементирано. Како второ, целата таа постапка беше крајно нетранспарентна. Како заштитник на интересите на граѓаните, Општина Велес е една од засегнатите страни во овој случај. Според законот, кога се издава решение, се дава и право на жалба. Од општината тврдат дека вакво нешто не добиле. Ние ова решение како општина не го добивме, ја добивме само дозволата. Што значи дека формално правно нас правото за жалба ни беше ускратено, бидејќи вика на решението ние можеме да се жалиме, во рокот 15 дена од денот на објавата на дозволата. Со цел да видиме кога е објавена дозволата, сите документи на Министерството за животна средина и просторно планирање се јавни, се конектираме на веб страната на Министерството и гледаме а интегрирана еколошка дозвола, односно текст на а интегрирана еколошка дозвола, која што нема датум, нема подпис на министер, не знаеме кога е објавена. Фирмата Технопавер го купи каменоломот пред 2 години. Во исто време почнаа и поплаките од граѓаните за загадувањето со прашина, силната бучава и детонации од минирање. Каменоломот изграден пред 65 години, но тогаш последните куќи од градот биле далеку од фабриката, а населбата Превалец била многу помала. Денес куќите се на само неколку метри од кругот на каменоломот, во појас каде што концентрацијата на прашина е најголема. Велешкиот каменолом е една од неколкуте жешки еколошки точки во земјава. Но однесувањето на државните органи повеќе наликува на штитење на бизнис интересите на сметка на здравјето на граѓаните. Многу грешно не сваќаат нашите комши. Таа фабрика работела, еве нека работи повторно, има доста вработени, меѓутоа да работи во нормите. Да не се лажеме дека они работат исто како што години наназад работела. Ние во времето на топилницата бевме против загадувањето од фабриката. Значи никогаш не сме биле против работата на нити една индустрија, меѓутоа секоја индустрија треба да ги почитува законските одредби за заштита на животна средина со цел и да работи, значи да произведува и да заработува, меѓутоа и да го заштити здравјето и животот на граѓаните. И додека трае убедувањето и надмудрувањето помеѓу институциите, се буди зелената коалиција. Граѓанската еколошка сила ги победи институциите кои пред десетина години сакаа да ја реинкарнираат Велешката топилница. Ке биде ли каменоломот причина за нивно повторно активирање?